Вчера и денес продолжуваат описите на Универзитетот Гоце Делчев. Оно што може да се забележи е дека во овие два дена доаѓаат и студентите кои што се пријавија во првиот уписен рок, а овие два дена е запишувањето. Може да се заклучи дека најголем дел од пријавените кандидати веќе ги завршуваат своите, ја завршуваат последната фаза од запишување на универзитетот и скоро 80% од пријавените се запишале. Универзитетот останува отворен за оние студенти кои што во овие два дена ќе не можат да завршат со финансиските уплати, ќе биде отворен се со цел да излезе во пресрет на оние студенти кои што имаат во моментот одредени финансиски проблеми. Она кое што исто така може да се забележи е дека поголем дел од факултетите имаат пристојни бројки, значи факултетот за медицински науки, факултетот за образовни науки, факултетот за туризам и бизнис логистика, факултетот за информатика, филолошкиот факултет и сите други факултети се факултети кои што веќе имаат бројки со кои што ќе можат да стартуваат од следната учебна година. Постои намалување на бројот на студенти во некои наставни центри и во некои дисперзирани студии, меѓутоа сепак ќе почекаме да видиме што ќе се случува и во следните десетина дена и во завршување на третиот уписен рок, па врз основа на тоа секој факултет и универзитетот ќе излезе конечно со своите анализи, бројки, она како завршил овој уписен рок. Она кое што исто така сакаме да го потенцираме, бидејќи во моментот постојат заинтересирани кандидати кои што се јавуваат и патуваат од други градови, кандидати кои што се одбиени од Факултетот за медицински науки во Скопје, значи има се уште некои места во потата за кофинансирање. Универзитетот ќе организира продолжување на уписите и во текот на следната недела, почнувајќи од вторник. Ќе бидеме флексибилни за сите оние студенти кои што во следните 5 до 10 дена треба да достават дополнително некаква документација, се со цел да можат студентите од 15 септември да стартуваат успешно во својата нова студиска година. Академски част е закажен за 18 септември, овде во Центарот за култура и најголем дел од бурцушите ќе присуствуваат на обраќањето на ректорот на универзитетот. Постапката за странските студенти не зависи само од универзитетот, зависи од министерството, каде и како од? Постапката за странските студенти тековно и континуирано е во соработка со Министерството за образование. Во моментот 15-ти странски студенти ќе стартуваат почеток на студиската година, тоа се студенти кои што минатата година конкурирале, го изучувале македонскиот јазик и сега ќе започнат со своето студирање. Во овој момент имаме некаде околу 20 странски студенти кои што ќе го изучуваат, повеќе од 20 странски студенти кои што ќе го изучуваат македонскиот јазик, а веќе од следната година ќе стартуваат со своето студирање и претходно врз основа на критериуми од успешно положен македонски јазик. Каде се студентите странски? Имаме студенти од Србија, имаме студенти од Турција, има студенти од Бугарија, има во одредени квоти национални студенти од Словенија, има студенти од Хрватска, се уште Министерството е во комуникација и со студенти заинтересирани од други земји, но тоа веројатно во следните 5 до 6 дена ќе имаме прецизна информација.